Здраво, еконаучници, и добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот горење. Овој експеримент го идентификува горењето како неповратна промена. Ја препознава опасноста од појава на пожар во домот и во околината. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: филтер кесичка за чај или филтер хартија, огноотпорна подлога за горење, ножици и запалка. Ја земаме подлогата или чинијата, ја земаме и кесичката чај и ја сечеме за да го истуриме чајот од неа. Ја отвораме кесичката целосно и ја ставаме на подлогата. Со запалка ја палиме кесичката и гледаме како гори. Забележуваме на крајот како летнува нагоре и исчезнува. Притоа, треба да се преземат сите мерки за безбедност. Заклучуваме дека огнот, топлината, чадот, како и отровните материи што се образуваат при пожарите, штетно влијаат врз животната средина и врз живиот свет. Од овој експеримент заклучуваме дека огнот прави неповратна штета.